Јас сум Мишел Симоновиќ, боледувам од Кронова болест. Ние исто сме здружение кое не бевме контактирани од страна на било кој во врска со легализација на марихуаната, мислам, на конопот и дериватите. Во светски рамки има докази дека помага во нашата состојба. Исто и ние како претходниот говорник би сакале да бидеме опфатени во групата, за да можеме легално, нормално да си ја користиме. Исто и јас имам пробано, помага и во мојот случај. Така да, апел до владата и до органите што го донесуваат законот, да подразмислат и повторно да бидеме исконтактирани, да видиме заедно, да донесеме правилен закон и каде што ќе можат повеќе групи да бидат опфатени за користење на придобивките од конопот.